А дали има веќе теми кои се одбранети на Факултетот за информатика, а имаат потенцијал да се развијат во теми за докторски дисертации? Да, благодарам. Да, има и такви теми. Тоа е темата која што ја одбрани нашата колешка Ивана Танасова, асистентка на Факултетот за информатика и повторно припаѓа на областа препознавање на облици и носи назив препознавање на биометриски модели на лица. Во темата е разработено препознавање на биометриски модел на лица, така што се наоѓа евклидово растојание, значи се применува евклидова метрика, помеѓу низа карактеристични точки на биометрискиот модел на лицето што сакаме да го препознаеме и исти такви точки од биометриските модели на лицата во базата на податоци. Меѓутоа, вие прашавте дали може да прерасне во докторска дисертација. Ако наместо оваа метрика употребиме некоја пософистицирана метрика, например метриката на Махаланобис, растојанието на Махаланобис, метриката на Минковски или Менхетен метриката или метриката на Чебишев, во тој случај ние лицето ќе можеме да го препознаеме и тогаш кога тоа е изобличено, кога е издолжено или смачкано, а сепак ги задржало своите основни карактеристики. Имено со метриката на Махаланобис се врши нормализација на коваријансната матрица на множество расфрлани точки околу некоја средна вредност и на тој начин се постига ова пософистицирано препознавање на лица. Понатаму, во една идна докторска дисертација би можело да се употреби и така наречената PCA метода или PCA метод, Principal Component Analysis, која што се базира на така наречени собствени вектори и собствени вредности, или Eigen Vectors и Eigen Values. Имено овие вектори се отпорни на трансформација. Значи, коваријансната матрица, која представува матрица на случајни вредности расфрлани околу точната вредност, со сета сила се труди да го трансформира овој вектор, да го изобличи, но тој останува отпорен на трансформацијата. Како таков, тој ја содржи основната информација за системот. Како додаток на ова, тој е еднодимензионален, што значи дека дава можност да се намали димензионалноста на проблемот, што уштедува големо компјутерско време и можност проблемот да се реши во реално време, а сепак ликот да се препознае. Исто така, со помош на овие собствени вектори и оваа метода, ако имаме расфрлани точки на некој лик или облик што треба да се препознае во тродимензионалниот систем, ние можеме да повлечеме дводимензионална рамнина во правец на собствениот вектор и на тој начин да ја редуцираме димензионалноста, а ликот сепак да го препознаеме. Каде ова би можело да има примена? Па во форензиката може да се конструираат очила со соодветна електроника, процесори, поврзана со база на податоци, и со помош на оваа метода вградена во софтверот да се препознае ликот во реално време и да се знае за кого се работи. Благодарам. Која беше темата на вашата докторска дисертација и дали ќе продолжите со истражувањата на таа област? Благодарам. Па темата на мојата докторска дисертација беше развиток на нова метода за решавање нелинеарни системи со примена во техничката практика. Имено тука е разработен еден во потполност оригинален и парадоксален приод за решавање на системот енти ред, така што системот се редуцира спротивно на она што е интуитивно и вообичаена поставка. Значи, парадоксално, одиме на редукција, наместо да одиме на редукција, ние го напаѓаме проблемот од n плюс првата димензија и на тој начин проблемите во n-димензионалниот простор исчезнуваат како со волшебно стапче. Значи, тоа е како да се движиме математички и софтверски со еден авион низ тродимензионалниот простор, низ воздухот, додека само сенката на авионот, која што се уште е сенка на тој авион, значи ја носи информацијата за системот, а е дводимензионална, значи со намалена димензионалност, се прекршуваат карпите, се губи во облаците, се распрсува во океанот и така натаму. Значи ги избегнуваме пречките кои што се сретнуваат во оригиналниот ендимензионален простор. Инаку методата е тестирана на голем број тестни проблеми, кои што се дадени од пошироката научна заедница како своевиден предизвик и од кој што секој тест проблем содржи некоја скриена замка на која што една од методите паѓа. Значи, секој тест проблем е дизајниран така што тој треба да сруши една од постоечките методи. Меѓутоа, нашата метода ги помина со успех овие тест проблеми. Тоа се проблемите на Шекел, тест проблемот на Растригин, тест проблемот на Голдштейн, на Прайс, тест проблемот на Бранин и други. Веќе има одбрането неколку магистерски работи пред неколку години. Колегата Роберт Лакински и колешката Ирена Плетикоса ги одбранија своите магистерски тези од оваа метода. Ирена во овој момент се наоѓа на докторски студии на Етгенозише технише Хохшуле во Цирих, кој што е престижен универзитет што беше домаќин на 11. И јас ја користам оваа прилика да ја заблагодарам на Ирена што во својот труд методата ја нарече Новаковиќ-Перчинкова метода. А дали покрај наставниот ангажман имате и други задолженија во Европскиот универзитет на Република Македонија и дали може да ни кажете нешто околу тоа? Да, значи основна ми е наставната дејност како професор на факултетот за информатика. Тука предавам 5 предмета, тоа се објектно ориентирано програмирање со програмскиот јазик C#, податочни структури и алгоритми, системско моделирање на првиот циклус на студии, додека на вториот предавам препознавање на облици и теорија на системи. Вие прашавте за административните задолженија, па член сум на групата за меѓународна соработка, понатаму како член на Центарот за кариера задолжена сум за практиките на студентите по информатика и задолжена сум како координатор за Европскиот кредит трансфер систем и Болонскиот процес. Меѓутоа, овие три меѓусебно се преплетуваат, тие се поврзани, бидејќи, како што знаете, Европскиот кредит трансфер систем токму и заговара мобилност на студентите и наставниот кадар, значи тука е меѓународната соработка. Понатаму, Болонскиот процес деклариран со Магна карта универзитетем, исто така поддржува многу апликативна дејност, тука се значи студентските практики кои што ги организираме. Односно, Болонскиот процес настојува да се зголеми повторно вработливоста на студентот, веќе споменувам, employability е академска крилатица, и неговиот потенцијал да се вклопи во пазарот на трудот. Она што е битно, меѓутоа, во врска со Европскиот кредит трансфер систем е тоа што ние не сме задолжени него да го применуваме круто и догматски. Напротив, тој треба да се применува творечки и флуидно. Значи, постои начин, едни основни принципи да се применат низ многу различни курикулуми, односно наставни програми. Е сега, што е тоа што ние смееме творечки да го примениме, а што е она што е базично? Основно е, ми се чини, кредитот како мерка за едно академско достигнување да се сочува така како што е декларирано во Болонскиот процес. Така, например, еден предмет од 4 кредита одговара на 120 часа работа вкупно во текот на семестарот. Од овие 120 часа работа, 30 отпаѓаат на работа екс-катедра, директно во училница, значи професор наспроти на студентот или асистент наспроти на студент, додека 3 пати повеќе, значи 90 часа, отпаѓаат на работа во лабораторија, преку далечинско учење или distance learning системот, во компјутерските лаборатории, библиотеки, работа дома и така натаму. Од овие 30 часа кои што се изведуваат директно во училница, екс-катедра, тие поделени на 15 недели во текот на семестрот одговараат на 2 недели. Од тука мерката дека академско достигнување од 4 кредита одговара на 2 часа неделно. Како заклучок би рекла дека она што е битно за европскиот кредит трансфер систем е тоа што тој обезбедува најпрво мобилност, потоа тој обезбедува препознатливост на универзитетот во европски рамки и конечно обезбедува атрактивност за странски студенти. Така. И сосема за крај, што би им порачале на идните студенти? Па еве, ако се влюбеници во науката, значи ако ги интересира квантната динамика на мозокот, настанок на свесно искуство преку оркестрирана квантна редукција на ниво на микротубули, ако ги интересира како еден формално логички систем може да му помогне на роботот на механички начин да каже јас, ако ги интересира ова движење низ Мебиусови криви кои што се вртоглави како музиката на Бах и сликите на Ешер, тогаш се разбира нивното место е кај нас на Факултетот за информатика. Јас ви благодарам што бевте дел од Избери Европски емисија со цел да ги информира идните студенти, па и нели постдипломци и така натака и доктори нели на наука за она кое што се работи таму и за истражувачката научната дејност. Се надевам дека им бевме интересни, нешто невообичаено во ова издание на Избери Европски. Благодарам и на вас. А вам, драги мои, ви благодарам на вниманието. Се гледаме во некоја наредна емисија на Избери Европски. Се најдобро, поздрав!